На дебатата во Организација на Центарот за развој на медиумите беа презентирани проблематиката и трите истражувачки истории подготвени во рамките на проектот Антикорупцијска вест на локалните медиуми, спроведувано од страна на Центарот за развој на медиумите на заедниците во Гостивар. Беше организирана работилница во која новинарите од медиумите, од локалните медиуми во Лошкиот регион, беа запознаени со корупцијата како феномен негативен во Македонија и потребата за истражување на ова негативна појава. Од работилницата на крај произлезе и тој грант, беше објавен и конкурс за поддршка на финансиска поддршка на три истории кои се изработени од страна на новинарите, кои апицира и кои има подобри и поквалитетни идеи. Истите резултати денеска ќе се презентираат на оваа конференција и ќе се дебатира за тоа како понатаму да се развива истражувачкото новинарство на локално ниво, но и на национално ниво, зашто не можеме да се пофалиме дека и на национално ниво имаме нешто поистахнато или поквалитетно истражувачко новинарство или поприсутно истражувачко новинарство во националните медиуми, така што овој проект на медиум мислам дека ќе придонесе за заживување на истражувачкото новинарство во Македонија. Активностите се спроведуваат во рамките на заедничкиот проект Истражувачко новинарство, Чувар на демократијата и човековите права на Центарот за управување со промени во соработка со Институтот за човекови права, финансиран од Европската унија преку програмата за поддршка на граѓанскиот сектор и слободата на медиумите.